Значи, ние за овој период, посебно последните години, нашето училиште е препознатливо по успесите во Република Македонија, во регионот и во цела Република, каде се враќаме со бројни награди. Еден од фактите кои зборува дека сме атрактивно училиште е тоа што ние уписниот рок го завршуваме уште во јунскиот период и пред две години бевме на насловната страна како едно од трите најуспешни училишта во Република Македонија. Згоре на тоа, треба да кажем дека нашето училиште е многу се подобрени условите за работа и живот на учениците и професорите, се изградени многу работи, реконструиран целиот кров, сменети 144 прозорци, направена фасада, направена спортска сала, еве сега и ново ракометно игралиште, пет простори над старата физкултурна сала, тоа се училници, каде што условите се добри за работа, значи многу кабинети, многу лаборатории опремени, сето тоа имаме помош од Републиката на Влада Македонија, а голема захвалност од градоначалникот и советниците кои што даваат голема поддршка за опремување на училиште. Уште еден пат ќе кажам, градоначалникот во секој сусрет излегува се она што ни е потребно, најосновно да го имаме, и јас сум благодарен, денес нашето училиште ужива голем авторитет. Кусо само, колку продуцирате кадри кои што по завршувањето на средното образование можат директно да се вклучат, нели, во оние профили кои што ги избрале? Да, тоа е точно. Ние имаме, значи, многу кои после средното образование се запослуваат овие во конзервните фабрики, во медицински центар, во аптеки и слично. И тука сме мощне успешни, а еден голем дел продолжува образованието да студира по она што го учел во средното образование.